Здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Дечки, денеска сме тука со оваа госпоѓица овде. Госпоѓа? Госпоѓа? Трајановска. Добро, дечки, денеска сме тука со Јана и се натпреваруваме во тоа кој подобро кого ќе нацртат. Дали ти мене подобро ќе ме нацрташ или ја? Ја него убаво ќе го нацртам, но за учење овде најубаво. А мора ти тие да се цртат? Не, Јана. А, добро. Браво. Аплауз. Вака, дечки. Се натпреваруваме во тоа кој кого подобро ќе нацрта. Имаме време од 5 минути, еве на тајмерот, телефонот од Јана. Ќе мериме тајмер. И не го плескај мојот. Не смеам да го чепнам, иначе нејзиниот телефон, да? Ова ако го чепнам. А, не го чепкај телефонот! Така реагирам. Не го чепкај телефонот! Па и плачам. Добро. Не плачам, туку и тој не го дава неговиот. Имаме време од 5 минути да се нацртаме. Немат паузи. Немат. А мојот е поубав. Немат паузи, немат не стигнав, немат не знам. Цртаме 5 минути, кога ќе свири тајмерот, моливите ги оставаме. Ни секунда повеќе. И оценуваат гледачите. А може и само главата, на пример, не цели? Како сакаш, ама кој подобро ќе нацртат кого. Лична карта. Е па, дечки, пред да почнеме со видеово, обавезно ставете лајк, ставете сабскрајб да стигнеме што побрзо до 1000 сабскрајбери, мора гивавеј да спремиме. Гигвавеј, кој што кажа. Гивавеј. И да следете ме на Инстаграм, ufkiko.jt и Бај Бај Јана. И исто да следете ако сакате и на Инстаграм профилот за фотографии, Кико фотографи 1. И тоа е тоа. Одиме на видеово. Јан, кажи ми дали си спремна? Не. Не. Оти не знам да цртам. Не знаеш да црташ. Ја петка имав во Ја не знам петка. Во основно петка имав ликовно, а сега немаме ликовно, така да. Ја оваа година не знам како да имав петка. Јана. Ликовно. Три. Ставете лајк, ставете сабскрајб. Три, два, еден. Почнуваат да течит тајмерот од 5 минути сега. Ја ти управам гумата. Шо е, бе? Те гледам па да те цртам. Ево, одиме. Ау, дечки. Ау, катастрофа, катастрофа, значи невидена катастрофа. Обично порано знаев многу добро да цртам луѓе, ама сега... О, ова е добра тактика. Добро, добро, чекај. Дечки крадит! Не, ја тоа секогаш го правев, само ти викам си ја нашла добрата тактика. Само не мора да е искривено лицето толку, овде вака не мора да е толку искривено лицето, ама ќе го средиме. Ама оти ја ти цртам кога имаш таква, тебе не ти е така. На страна туку не ти е. Така да ќе те нацртам ко Майнкрафт. Е, ова може веќе. Ова веќе може. Само уште малку. Иначе, дечки, цртам како што... Така што со гума да пишеш. Дечки, иначе цртам како што би цртал. Е, ама ти се смееш? Како што цртав порано во основно, повеќе од тоа не знам да цртам. Ево. А, уште 3 минути. Да видиме, да видиме, да видиме косата, добро. Чекај, прво вака, телото, телото. А! Ама не знам како! Не знам да цртам ја овде. Добро, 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 добро. Добро, тоа е тоа. Топ, овде супер. Е, па сега вака нешто може као. Вака, па рацете, ова се... Мене те направив Сигма. Ова. Тука. Ова. Добро. Брат, не знам што правам, али. Ајде, бе. Вака ќе направим. Блуза. А, не, звезда на блуза. Небитно. Те, ајде. Очи. Бам. Бам. Леле, прсти. Бам. Што ми требаше да сенчам жити све. Бам, бам. Уште помалку од 3 минути, уствари. Ао, леле. Дечки, за сега ова. Како оди за сега, мислам дека е добро. Сега, косата. Е, па, сега, а не, гумата вамо, што си сторила? Си ми ја зела гумата само за себе. Уште 2 минути. Ја нема стигнам ништо. Добро, и овде малку подолго. како ќе му нацртам. Долга коса имаш, а? Е, не бе, кратка. Ко тебе. Не ми ја лапај косата. Абе, не беше во уста, под носот му стај. Чекај, јас сега да нацртам врат. Чекај малце да... Не! Да не копирам! А, катастрофа. Але, ле, ја уште ни веѓите не ги нацртав. Дај побитното, да не останеш без веѓи. Значи, вака. Вака. Ама оти тебе веѓите ти се побитни, оти ти имаш веѓи дебели. Вака. Вака, добро, добро. Топе, топе. Е, кај ти воли? Дечки, дечки, дечки. Дали подобро ја цртам или Јана? Видете, дечки, за сега мојов црташе супер. А сега уште носот. Абе, уште една минута! Знам што направи, фали. Гумата! Дајде! Бегај, ма. Еве, дечки, нешто нацртав. Оу, дечки, дечки, дечки. Што успеа ова, ја? Да нацртам уште вака коса. Уште 21 секунда. Коса уште вака. Покуси ме и сето, да? А, мислам дека. Добро. И ѕвездичка, уште малку ја бришиме. Четири, три, два, еден. Толку! Тоа е, како да го исклучам? Како да го исклучам? Сега, ја не ги нацртавме цртажите. И време. Чекај малце. Не смееш, не смееш. Веѓите. Ти што си направил ѕвезда? Веѓите, гледај една. Дечки, дечки, спремни сте да видите. Чекај. Значи, еве го, ова е мојот цртеж, дечки. Мојот цртеж, мислам дека е за нешто подобар од Јана, а? Аха. Оценете го во коментари. Видете, лице, мислам дека... Мам да видиме. Немам. Баш си добра. Немам таков нос. Малку крив нос, али тоа е тоа. Дечки, чекајте да го видите мојот нос. Ова е исто, Дечки, ист батор. ѕвезда, ама и цава овде имаат некои букви, значи добро, нема везе. Ова е ист батор. И мислам дека е тоа тоа. А дали сте спремни да ме видите мене? Гледајте. Тан, таран, тан, тан. Ист батор. Дечки, што е ова? Што е ова? Па, Еве го уметникот. Што нацрта, госпоѓица? Те нацртав тебе носот. Дечки, носов, дечки, носов! Дечки, носов, што е носов, дечки? Што е со носов, дечки? Што е со носов, бре? Леле, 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 Јано, катастрофа си. Глеј. Па ја вака и на школа цртам. Ова, видете, видете, видете која разлика. Ама што? Оценете, оценете во коментари кој овде е поубав, ја или Јана. Ја плачам. Кој црташе подобар? Плачам овде, ја што е ова? Не знам, шо правиш, али? Ама ова е катастрофа. Ау! Простите, простите, простите. Не. Простите. Не, Јано, ја триаголник за нос. Добро. Тоа е тоа, мислам. Оценете во коментари. Од 1 до 10 мојот и од 1 до 10 Јана. Морате да кажете кој е подобар. И да, дечки, фала ви што го гледавте и ова катастрофално видео со цртежот од Јана. А гледа што е, што е? И моето уметничко видео со мојот цртеж. Ако ви се допадна, немојте да забравите, ставите еден лајк. Ако не ви се допадна, ставете дислајк. Добро, тоа е тоа. Ставете сабскрајб, да стигнеме што побрзо до 1000, на 946 сме моментално. Кога ќе стигнеме до 1000, рековме, правиме гивавеј, две награди се обезбедени, уште една ни фали. Спонзорче малку потешко ќе најме, али нема везе, одиме со три награди. Онака, не се баш скапи награди, ефтини награди, али битно се направи гивавејот. Фала што го гледавте видеово. Поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео. Чао!